веќе 4 години како сме советници тука, во овој мандат. И ја барем не се сеќавам дека некогаш седницата почнала на време. Секогаш сме доцнеле барем 15 минути, половина сат. Ама ова што денеска се случи, ги помина сите граници. 30 луѓе тука чекаме час и половина да почне седницата и без никакво образложение, без никакво оправдување, без никакво извинување, седницата почна. Мислам дека е барем колегијално некој да ни објасни зошто сите чекаме тука час и половина. Во времето кога има телефони, има секакви средства за комуникација, можеше некој барем културно ќе беше да завртеше телефон и да се кажеше зошто, дека ќе доцни седницата, дека покасно ќе почне, дека има некоја причина. Ја верувам дека има причина. Ама треба да ни се јави. Вака, сите ние 30 колеги тука излегуваме дека сме од улица и со нашето време може да се располага како сакате и кој сака и како сака. За волја на вистината пред граѓаните, кога веќе говоревте детално како што одат комуникациите, требавте да кажете дека вообичаено комуникациите околу организацијата, па и на седниците, и моментите за пауза, за доцнење, почнување, непочнување, секогаш одат на линија на координатори на советнички групи, така беше направено и утрово, така да и вам преку координаторот на нашата советничка група ви беше соопштено дека денеска ќе има доцнење и ви беа соопштени причините. Ваше е дали ќе ги прифатите или не, реков како и многу пати досега, организацијата на седницата е во надлежност на председателот, во овој случај председателката на Советот на општина Куманово, која благовремено ја закажа седницата, бевте благовремено известени и утрово бевте благовремено известени за известно доцнење. Не можеше да се предвиди до крај времетрењето на доцнењето, бидејќи се работеше за воредно интервју кое морав да го дадам, еве пред јавноста да кажам, делува нестварно, не е прва априлска шега, интервју за германски медиум, меѓутоа не е за фудбал, за жал или за среќа. Пред сите вас и пред сите граѓани на Куманово одговорно тврдам дека како координатор на советничка група не сум имал никаква информација зошто доцнеме и колку ќе доцнеме.